Талешнет вести. Засада и пукање имало синоќа на границата со Бугарија кај граничниот камен 62, во обид полицијата да фати шверцери на цигари. Станува збор за повеќе члена група која нелегално внесувала цигари од Бугарија во Македонија, но синоќа, наместо на јатаците, налетале директно на полициската заседа. За да избегнат директен судир со полицијата, тие најнапред се обиделе полицајците да ги прегазат во обид да ја пробијат заседата, поради што тие биле принудени да пукаат во воздух. И покрај ова, шверцерите успеале да побегнат, но за кратко. Полициската потера возилото во кое биле шверцерите го пронашла во шумата близу Панчарево, а потоа за кратко ги нашла и шверцерите. Кај пронајденото возило извршен е увид, каде во возилото се пронајдени 19.480 кутии цигари, и тоа 6.500 кутии цигари од марката Мерлин Слимс, без акцизна маркица, односно без бандерола, и 12.980 кутии цигари од марката Јорк со македонска акцизна маркица, односно со бандерола. По ова уследиле претреси и апсења, приведени се осум лица на возраст од 22 до 31 година од Крива Паланка и Делчево, а по четири сѐ уште се трага. Од превземените оперативно-тактички мерки и извршени криминалистичко-истражни активности, утврдено е дека организатор на транспортот на наведените цигари е 31-годишното лице од Крива Паланка. Запленетите цигари се во вредност од 40.000 евра, а полицијата дополнително треба да утврдува дали цигарите се произведени во Македонија или овде се донесени од друга држава.